Утрово слаби врнежи од снег во Битола. Утринската температура беше минус 4. Ова е првиот снег кој падна во Битола оваа година. По снегот и мало разведрување. Потој сончеви периоди што овозможија топење на снегот. Во текот на денот во Битола променливо облачно време со сончеви периоди и дневна температура до 4 степени. Утрово најстудено со минус 8 степени беше на Попова Шапка. Во Крушево минус 4. Највисока снежна покривка од 74 сантиметри има на Попова Шапка 15 Мавровјанови, 6 Крушево, 3 Ѓумриште. Од Управата за хидрометеоролошки работи за Пелистер не даваат информација за висината на снежната покривка. Во текот на ноќта и утринава имавме променливо облачно време со слаб до умерен ветер од северен правец. Утро за западните делови имаше слаби врнежи од снег. Времето денеска променливо облачно со локални слаби врнежи од снег, ќе дува умерен до засилен, а дош по Вардарието силен ветер од северен правец. Максималните температури од 1 до 9 степени.